Здраво! Денес ќе ја читаме Баба Марта. Си беше еднаш една вдовица, која имаше една мрзлива и грда ќерка и една вредна убава паштерка. Жената ја сакаше ќерка си повеќе, па поради тоа таа стана разгалена безделница, а паштерката ја оптоваруваше со сите најтешки задолженија. Еден ден работливата девојка предеше на своето вретено седната покрај една фонтана, кога не сакајки и се пушти фурката во водата. Исплашена дека ќе биде прекорувана од незината маќа, девојката се нурна во фонтаната за да си ја врати незината фурка. Но кога излезе на површината на водата, таа беше многу изненадена. Околу фонтаната се простираше прекрасна ливада со разнобојни цвеќиња, а на прагот на една убава куќичка стоеше една старица. Старицата и посака добре дојде со следниве зборови. Девојко мила, јас сум баба Марта и да се договориме вака. Помага ми со домашните работи и остани колку што ти душа сака. На девојката многу и се допаѓаше местото, а исто така и си беше навикната да работи вредно, па со задоволство ја прифати понудата. Потоа баба Марта додаде: кога перницата моја ќе ја тресеш и ветрееш, на земјата тогаш снежна луња ќе беснее. Пердувите на сите страни нека се разлетаат, за секој пердув 1000 снегулки ќе долетаат. По некое време, девојката почна да и недостига незиниот свет, па ја замоли баба Марта да ја дозволи да се врати дома. Пред да ја напушти да си оди, баба Марта ја врати фурката и ја прекри девојката со злато и скапоцени камења, за да й се заблагодари за незината помош. Потоа девојката се нурна во фонтаната и изнурка во незиниот стар свет, каде што незината маќа и присестра ја пречекаа со расширени раце поради богатството што го носеше во себе. Кога алчната маќа ја дозна од каде е сето тоа злато и скапоцени камења, ја убеди својата ќерка да се нурне во фонтаната и да ја побара баба Марта, со надеж дека и незината ќерка ќе добие иста награда. И така, ќерка стигна до волшебниот свет на баба Марта и почна да ја служи. Но не требаше да помине долго време, па мрзлата да си го покаже вистинскиот нарав. Баба Марта ја напади, а како награда ја прекри со кал, наместо со злато и скапоцени камења. Девојката се врати дома кај мајке си цела калива и нечиста. Колку и да се обидуваш да се исчисти, нечистотијата едноставно не се миеше и остана на неа до крајот на нежиниот живот. Од друга страна, незината трудолюблива присестра си ја најде среќата и се омажи за еден добар човек со кој живееше среќно и безгрижно, благодарејќи на даровите од баба Марта до крајот на незиниот живот. Чао, се гледам утре.